Денес кога ќе дискутираме за правните, политичките, економските аспекти на оваа тема, имаме група на експерти од секоја област. Сметаме дека е важно да се дебатира на оваа тема, не само на политичко, туку и на секој друго обштествено ниво, затоа што сите нас не засега, како граѓани на Република Македонија. И може би треба да видиме на оваа криза како на една можност, шанса за земјите од Балканот, вклучувајќи и Македонија, да се забрза процесот на европска интеграција и јасно да се позиционира нашата држава на тој план, како би можело да дојдеме до побрз почеток на преговорите и да избегнеме потенцијални конфликти. Темата на овој настан е неодамнешната руска агресија врз Украина и какво е незиното влијание врз меѓународното право, што беше едно навистина будење на Европа и на се што тука на сите земји што се поврзани на некој начин. Со тоа што Германија и Австрија се многу поврзани со Русија и Русија исто така е поврзана со нив, особено со настабувањето на гасот, сметавме дека тоа е доволна врска за да не настане една воена агресија, меѓутоа сега испадна дека сме грешка, па сега ќе видиме што ќе се случи понатаму. Ова значи дека сега ние треба повторно воено да се зајакнеме, но и како што германскиот амбасадор на Република Северна Македонија рече, ова е и можност за проширување на Западен Балкан. I'll be very brief. This war is a clear reminder. Оваа војна е јасен показател дека нема алтернатива за членство на членството во НАТО. Јас сум бугарин, меѓутоа сум горд затоа што Софија, Скопје и сите други се рамо до рамо со НАТО. Ние сме рамо до рамо да ги зајакнеме силите и да се осигураме дека оваа агресија што се случува нема да се повтори. И сметаме дека оваа многу страшна војна е јасен сигнал за Република Северна Македонија, за Бугарија, за Брисел и за јасната одлука што донесовме да станеме член на НАТО алијансата и исто така со надеж дека Република Северна Македонија со наша подршка ќе стане член и на Европската Унија. Конрад Аденауер во соработка со Универзитетот Гоце Делчев овозможија Штип да биде домакин, да се презентира сето она која што се случува во светот, а која што има силни влијанија врз нас како држава и врз нас како општина. Сите би сакале тој конфликт што побрзо да заврши и проблемите да почнат да се решаваат по мирен пат, како што доликува на цивилизираните народи. Меѓутоа, она што го гледаме на терен и од она што го слушаме од официјалните изјави е дека овој конфликт најверојатно ќе трае. Мене ми е жал, ја во неколку наврати истакнав, почнувам да се чувствувам дека се наоѓаме во 1939 година, ако направиме некоја паралела со Втората светска војна и дека работиот доправа ќе ескалираат. Дај Боже да сум грешка. Меѓутоа од она што го слушаме и од изјавите кои што се фузираат помеѓу Кина и Русија, контра светот кој што тие го гледаат за нив дека е веќе корумпиран и дека не е тој свет во кој што сакаат тие да живеат, ќе создава дополнителни проблеми, особено заради тоа што тие се длабоко навлезени во голем дел и големи региони од светот, дали преку инвестициски фондови, дали преку инвестиции во енергетскиот сектор, во клучните сектори, ако така можам да кажам, од живеењето. И тоа е еден, да кажам, повик за будење на либералната демократија, за да може да ги сбие тие редови, што засега добро се прави, декларативно, но ќе мора малце и оперативно, да ги сбие тие редови и да носи по-прагматични решенија и да излезе од комфортот во кој што беше досега, тоа е доминација дека на светската сцена. Ке презентираат клучествувате говорници кои што имаат за цел да ја доближат на студентите моменталните немили настани во Украина, војната во Украина и да го проблематизираат прашањето, да дадат еден правен и политички контекст на тие случувања. Ние секогаш се грижиме студентите да имаат предавање од експерти кои што ќе дадат објаснувања за тоа што се случува како на безбедносно ниво, така и на меѓународно ниво.
во смисла на меѓународно право и во смисла на трговија. Сите сме сведоци дека оваа војна, иако е далеку километри од нас, сепак влијае и на инфлација, влијае на безбедносните прашања на државата, па се надеваме на овој начин дека студентите ќе можат да, нели, да добијат едно унапредено знаење за сите тековни случувања, да постават прашања, за да го збогатат своето знаење за ова што сите нас особено не засега.